Скејт паркот руиниран. Аквапарк прекина лани да работи, идевме лето у пробиштип да се избањаме, немаш кај да се избањаме. Базенов, добро е што не ни падна на глава, почнавме на пливање да идеме. Ќе паднеше кровот, нешто имаше проблем, го затворија. Партизан салата не се отвори поради некои конфликти помеѓу министерство и општина. Главната поента е таа инфраструктура која што веќе постоечка да се искористи, да се реновираат тие простори и тој буџет да не се расфрла во нови градби, затоа што во 4 години колку можеш да изградиш, еве ние и во Скопје, за Скопје можам да зборам, овој потенцијал кој што го имаме ние да се реновира, ние ќе имаме европски град на културата. Кочо Рацин се распаѓа, вложи нешто у КИЦ, вложи нешто у МКЦ, у библиотека, у музеј. Ти имаш веќе европски град на културата. Технички утре ти е 28. И министеров отвараше некој културен центар во Аеродром и вика: „Ние ќе направиме до 28-ма 9, 10, 11, 12 дома, чекаме од.“ Тоа ти се 2 години. Една јавна набавка, процедурата веројатно знае колку трае. Еден тендер. Па ти тоа треба да го изградиш, да најдеш фирми да го изградиш. Па технички прием, па опремување, па програма. Нема шанси.